Да, се враќаме во студиото, дојдовме некако до господинот Халили. Господин Халили, за вас отприлика истото прашање. Верувате ли вие во можноста, особено поучени од искуството од Букурешт 2008-та, кога Македонија не успеа да влезе под фиром после силните лобирања и, па можеме да кажеме, и притисоци на Соединетите Американски држави, верувате ли вие сега дека е таква опција можна, бидејќи како што кажа, очигледно е дека македонската влада и кажа дека се надевата таа опција, значи да влеземе под фиром, а името да се реши подоцна. Бидејќи грците, сакам повторно да кажам, отворено господинот Кодзијас неколку пати кажа дека тоа за нив не доаѓа во предвид. Па ако меѓународната заедница бара Македонија да биде правна држава и да владае правото тука кај нас, треба да го почитува и принципот правдата и правото да владее и во ЕУ и во НАТО. И согласно тоа, Грција има подпишна со нас билатерална спогодба, каде се обврзала дека нема да го попречи за членувањето на Република Македонија во меѓународните и регионалните организации. Таа има подпишано тоа. Фактот што не го почитува подпишаното, тоа е друга работа. Ние не можеме, како Република, да ја натераме таа да го почитува тоа, но ЕУ и НАТО треба длабоко да размислуваат, да ја прават притисок некако на Грција, да ги прифаќа принципите на функционирањето на двете организации. Јас имам одвоени мислења. Мислам дека патот кон НАТО е побрз него патот кон ЕУ. Затоа што патот кон НАТО е поврзан со геополитички прашања. И јасно тоа Брајан Хојт ји го искажа на брифингот во Сенатот, Американскиот Сенат, пред 5-6 месеци, мислам. За да се избегне влијанието на Русија во Република Македонија и на Балканот, мора да се направи обид Македонија да биде дел од НАТО. Со тоа што досега неуспеано, имаме унилатерална акција сега, ево, САД ја имаме повеќе и повеќе присутна кај нас. Пример се последните војници американски што дојдоа на вежба во Криволак пред еден месец, мислам. И фактот што еднаш после Букурешт со САД подпишавме стратешки договор за соработка со САД и веќе откако влијанието на Русија се потиснува понатаму, усилбите Република Македонија да биде дел од НАТО, затоа што практично е во структурите на НАТО, учествуваме во овие сили, во тие сили, во Афганистан, значи ние практично сме во НАТО, а правно не сме. И мислам дека но сега прашањето за членувањето во НАТО има поголеми шанси да биде во, да не кажем многу брза иднина, но во блиска иднина. А за членувањето во ЕУ е еден потежок, подлаг проблем, бидејќи тамо треба да ги исполниме и другите критериуми на демократија, правда, функционирана правна држава, одвоена државата од партијата и така натаму. А со оглед дека во самитот на Букурешт имаме заклучок дека Република Македонија може да стане земја членка на НАТО и без самит, кога ќе се договорат заедно со Грција и ќе најдат заедничко прифатливо решение за името. Да. Премиерот Заев во говорот во Обединетите нации го спомна тоа, го спомнува реченци на секоја пресконференција министрот Димитров, тоа е договорот со Бугарија, тие го истакнуваа тоа како позитивен пример така на новата македонска политика кон соседите. Тоа исто така од аналитичарите се употребува како можен адут на така Македонија во преговорите така со Грција. Така. Од друга страна,
Македонската опозиција сега представена преку ВМРО ДПМН вели дека договорот со Бугарија е штетен и дека тој всушност демонстрира слабост на македонската држава кон соседите, при што им се попушта, Македонија доаѓа во понижена позиција. Како вие гледате на ова нова политика кон соседите и мислите ли дека тоа може реално да влие и во споразумето? Може да биде еден адут плюс, еден аргумент плюс, дека сме ние флексибилни и подготвени за соработка. И тоа беше и целта на овој договор. Не само заради Грција, туку и заради подобрување конечно на односите со соседна Бугарија. Бидејќи, знаете, да сме и 100, 200 и милион посто во право, кога сите околу нас, ако сме со сите околу нас во лоши односи, никој нема да ни верува дека сме ние ни 1% во право. Значи, мора некаде животот така е замислен, така функционира, со меѓусебна почит, заемна почит и толеранција. Значи, ние треба да покажеме некаде толеранција кон некого, некој треба кон нас да покаже толеранција, така постои светот. Ако ние се држиме круто на одредена позиција, ние можеме да се држиме така круто уште 100 години и да не мрдаме од место. Значи, овој договор што го подпишавме со Бугарија, не гледам никакви негативни последици за Македонија, ниту сме покажали никаква слабост. Ние покажавме само кооперативност. Не изгубивме ништо, зашто и бугарската страна беше подготвена, сваќајќи дека нема што од тука да се прави фама од нешто што е сосема нормално. Тој договор може би и не требаше да се покрене воопшто, ако ние немавме некакви проблеми. Си ги создававме делумно и сами, не само бугарската страна. Значи, ние се согласивме таму, договорот убаво го анализиравме на една емисија, и јас го прочитав и други луѓе, не гледаме ништо што има таму штетно, напротив, сега имаме уште еден сојузник како што приличи на соседи, секаде. Не само во Европски парламент, и секаде. Бугарија во договорот се врзува дека ќе ја помага Република Македонија и веќе има некои навестувања за задвижување напред на тие односи. Со Грција нешто сосема друго, зашто со Грција имаме негирање, тотално негирање, еве, ако и ова точно, значи нема ни прифаќање тоа да се вика секој како што сака, ако некој наметува некому да се вика и по дома да се крстува како што сака, се шегувам, ама тоа се скоро невозможни работи, мислам дека ако е така, добро е ние да ги почнеме преговорите, дури и не мораме да ги почнеме, добро е да сме подготвени за влез во ЕУ, а тогаш е потребно тотално прегрупирање, преразмислување, нова стратегија воопшто како Македонија да се развива натаму. Одиме со уште едно кратко прашање за ова и потоа се префрлуваме и на Европската Унија. Господине Халили, вие самиот кажавте генезата на проблемот. Сакам да ве прашам за она што се случи во односите со Србија. Значи, македонската влада, еве да речеме условно, не го затвори, туку го смири прашањето со Бугарија, се водат преговори со Грција, се обидува тамо да се најде една поволна, позитивна клима, добрососедска, но одеднаш се створи проблем со Србија од нигде никаде, што би се рекло, денес се навраќаме на се, особено со повлекувањето на Српската амбасада, за која денес не дознавме зошто се случи, значи Српската страна никогаш не ги презентира тие докази кои вели дека ги има. Мислите ли дека и ова затегнување неочекувано на односите со Србија се случува поради вашата теза за влијанието на оската север-југ вија Москва? Не треба многу политичка филозофија. Ние веднаш после деблокирањето на кризата со Србија имавме еден заеднички состанок меѓу Грција, политички представници на Грција, Бугарија, без нас. И Србија, мислам, беше веднаш по тоа. Србија, да. Бугарија, а Србија и Грција? Без нас. Тоа значи дека се уште не се згаснате тие апетити. Но проблемот е што новата реформска влада веќе ги зема сите аргументи да ја деблокира работата, има признание од сите регионални организации, НАТО, ЕУ,
од ООН, од сите релевантни политички структури во светот, и ние сме сега во дипломатска предност во однос на Бугарија и во однос на посебно на Грција, бидејќи бугарите се изјасно кооперативни, а и тоа беше една од пречките за незачленување на време на Република Македонија во ЕУ. И сега во однос на тоа, јас мислам дека без оглед што од време на време ќе излегуваат такви наивни пречки, што и самата интелектуална структура во самата Србија ги нарече инфантилни, незреани колку што треба, но и самиот факт дека тој проблем билатерално го решивме без интермедијација на другите, тоа беше една голема наша предност и тоа многу високо се цени ден денеска во светските политички кругови. Мислам дека од време на време ќе имаме пак такви искри. Ево, вчера читав една изјава на Вучич дека Македонија ни обечала дека нема да гласа за прием на Косово во ЕУ, но зашто, например, Србија да не гласа за прием на Косово во Интерпол, кога Интерпол е безбедностна структура и безбедностна соработка во рамките на меѓународната полиција. Така што тие потези политички не треба да бидат од некаков инеет, од тоа колку има добивка светскиот и европскиот мир и европската соработка. И со тоа ние го исполнивме принципот на копенашките критериуми за регионална соработка. Да. Кога зборуваме за оние регионални и геополитички околности, тука се разбира најголемото влијание кај нас. Може уште за овој момент. Да, значи, ние и со разграничување на границата со Косово исто покажаме. Има уште еден аргумент дека ние кога постои основа сме спремни за кооперација. Нели, каде ќе била? Па тие остапија една површина еднаква на таа што ние остапивме и го решиме тоа прашање. Кога има две страни кои што сакаат да се реши прашањето, прашањето се решава. Тоа го истакнуваме стално во разговорите, исто и овој договор со Бугарија. На она средба Вучич, Ципрас и на која што се приклучи и Борисов. Пред една недела, може би, не знам, беше Ципрас во Бугарија. Таму се договорија некои работи, кои што всушност се откриваат средбата што била предходно таму. Значи, постои договор Европска Унија преку Романија со пруга преку Дунав да се и преку пристаништата Варна и Бургас во Бугарија да се се поврзе со пристаништата Александрополус и Кавала во Грција. Значи ја заобиколуваат и Србија и Македонија. Да не мислиме дека сме ние многу јаки, дека сме стварно папокот на светот, па се мора преку нас да прејде. Значи, веројатно тоа го знаела српската страна и тоа беше сигурно некакво барање од страна на Србија. Што се случува сега? Зашто се заобиколува по кусиот прат, се оди по подолгиот? Може би токму заради тоа што тој регион кај нас уште се смета еве за недорешен, нестабилен. И тоа делува барем за мене од аспект на еве како бизнисмен да речеме посматрам ситуацијата. Се заобиколува Србија и Македонија, се заобиколува и на крајот и зависноста од Турција. Дарданелите и Босфорот веќе не мора да се бараат дозволи на бродови кои што кидат од Црно море со некаква стока, па за да влезат во Егејско море, да ги поминат двата тесници кои што ги регулира и со кои што управува Турција и кои што се на нејзина територија, туку ќе оди преку Романија или преку Дунав, и преку пруга ќе се излезе директно на Егејско море. Значи, Европската Унија си развива инфраструктурата на нејзина територија. Сметам дека повеќе било за тоа муабет, отколку нешто што ќе биде, тројцата се собрале заеднички да ја наштетат на Македонија. Бидејќи ние не сме ни од Дунав членки на тоа подинавските земји,
Može bi nemalo potreba od naš predstavnik tamo. Eto, to je moje objasnovanje na toj sostanak. Inaku, pozadina ta postoja, nego ne govori ništa da neko se sobral za da ni našteti nam. Situacija ta su Srbija, što se sluči, to je jedan čin ko što bi trebalo što pobrzo se zaboravi. Gledam deka site shvatlja deka je takov čin. Videći da ne beše volko razvijena svega mrežata telekomunikacijska i socijalnite mreži, povlekuvanje to na jedna ambasada potpuno od jedna država znači je rano na prekin na diplomatski odnosi, ako čitate pučevnicite na diplomatija. Međutim, to ne se sluči kaj nas. Sepak razgovara i premijerite i predsedatelot i ministrite i ta rabota se reši. Ambasador, tokmo vi rekovte deka, ne rekov deka da ne naštetat, но да не заобиколуват. Така. Затоа што тие може ли таа идеја да ја представат и на Вучич, и на Рама, и на Заев, и бидејќи во тек сега договарањето автопат од Приштина до Ниш и од Приштина до Албанија, може ли тие да разговарат коридорот до 10 да се поврзе преко Србија, Косово, Албанија. Ако ќе станат тие... членки Србија, Косово и Албанија на ЕУ, тогаш ќе си размислува. Ама тие не се. А тоа може да биде по 20 години, а пругата им треба многу брзо, може. Да. Кога дојдовме до влијанието на Европската Унија, еден од главните настани таму се, разбира се, изборите во Германија, кои завршија победата на Меркел, повторната победа, но победа со доста помалку гласови од колку што очекуваше. Како ќе влијае тоа, нас не интересира, се разбира, врз Европа и она што нас не интересира, како тоа подоцна ке се преслика и на Балканот и на Македонија, бидејќи се разбира, главната поддршка за сите оние интеграции кои ги очекуваме, треба да дојде од таму. Еве, ако јас прв да зборувам, бидејќи сметам дека ја познавам ситуацијата, ја следам таму во Сојузна Република Германија. Точно е дека победата на Меркел е пирова, вие новинарите така. Љубите да кажете пирова победа, точно е пирова победата. Меѓутоа, внимателните посматрачи не велат така. Велат дека е тоа вистинска победа на Меркел, иако е со 8,5% понизок резултат од колку на претходните избори. Меѓутоа, ако се земе во обзир во каква констелација извојувана таа победа, во услови на постојан меѓународен притисок и домашен притисок, на прифаќање на бегалци и на мигранти, на луѓе кои што ги напуштаат своите огништа во една тешка ситуација, и потего што го направи, значи Германија, односно Меркел, со тоа што ги прифати најголем дел од бегалците, од таа повеќе од колку сите останати земји во Европска Унија, покажува дека Германија не само што е силна економски и силна територијално или на научно или на културно или на не знам кое друго поле, туку таа е силна и на полето на, ајде ќе го наречеме, на меѓународна емпатија со тие луѓе што страдаат. И Меркел многу доби, односно Германија, и несвесни се голем дел од овие германци што гласале за ова нова партија, дека всушност Германија доби во очите на светот со тој потек што го направи. Една Германија, пред 70 години, кој што била стари трепети, кој што носи бремена на тој нацизам, на фашизам, сега станала земја во која што најголем број од сите тие бегалци сакаат да отидат. Значи, тотална промена на парадигмите, на размислување за една земја. Од таму, тоа не е губиток за Меркел, затоа што е свесно направен тој губиток. Наједноставно може би ке беше таа да ги затвори границите и да каже како и некои други земји, па ние не примаме странци. Као да се странците од Марс, па дури и да се од Марс, ако постојат, ќе треба да ги примиш, ако им треба помош. Значи, затоа, таа сепак доби една доверба да прави нова влада, иако нема да ја биде тешко, бидејќи наместо со еден обично разговараше само со СПД, сега ќе треба да разговара со две партии, со најверојатно со либералите и со зелените, и таму има секој има свој желби што замислува како треба да работи таа влада. Нема да ја биде едноставно да состави владата, меѓутоа, знаете што во германскиот устав нема напишано колку време, за колку време после изборите премиерот, односно канцеларот треба да состави влада.
оставено е тоа да биде доволно време, односно за да се состави стварно влада каква што треба да биде. Сметам дека нема да биде повеќе од 3 месеци, дека тие ќе имаат нова влада, која што ќе функционира, а и за времето додека нема да има нова влада, сигурно тој систем ќе функционира. Точно е дека е настанати се некои турбуленции, АФД представуваше една интерференца во вкупно во политичкиот систем на Германија, на една партија која што има драстично десно ориентирани цели на постигнување на цели на нивното движење, сега ќе добие право тоа да го артикулира и во парламентот и пред целиот германски народ, дури и да бара промени на закони, инсистирање, формирање комисии, членување, постојано да го афирмира својот став. Меѓутоа, тоа е демократијата, демократијата не е совршен систем, нема посовршен од него, ама не е совршен и се случуваат и такви нешта, кои што па може би ќе отрезнат дел од германските политичари за да се искористи тоа како една повратна врска, викаме ние во теоријата на автоматиката, која што ќе го регулира, ќе ги регулира почетните услови, да се поправи германското општество. Тоа е Меркел го рече, во новата влада и со новото делување, ние ќе настојуваме да анулираме ова предност што ја добија ваквите сили и да се ги повратиме гласачите. Да. Ова послаба победа на Меркел од колку што се очекуваше, јактењето на екстремната десница, референдумот во Каталонија, Брекзит во Велика Британија се работи кои предизвикуваат турбуленции во Европа и тоа го користат доста опции тука во Македонија, но и на целиот Балкан, оние опции кои цело време заговараат дека Европската Унија еве само што не се распаднала, дека е готово, дека тука треба ние да се свртиме кон некои други алтернативи, но верувате ли дека, господине Халили, дека сите овие проблеми кои реално постојат во Европската Унија, проследено и со бранот на бегалци, можат да предизвикуваат и да предизвикаат и намалено влијание на Европа, на Балканот и на Македонија? Јас сметам дека победата на Меркел е најголема досега затоа што токму победи европската опција на Меркел. Инако сите аналитичари пред една година предвидеа дека ова е крај на Меркел со оглед на бегалската криза и со оглед на платформата на Меркел и Германија да секоја земја сразмерно големината на земјата зема одреден број на бегалци. И таа Меркел храбро отиде кон незината опција, иако веднаш после тоа, во нова година, таа доби лош бекграунд, затоа што бегалците, некои од несовестните бегалци, има криминалистички афери со германците. Токму растењето на бранот на шовинистичките сили во овие земји со победата на Меркел, иако се зголеми веќе нешто бројот на националистичките сили во Германија, покажа дека и победата на Макрон во Франција покажа дека се уште во Европа владеат прогресивните сили. И тоа е надежта на Европа. Тие референдуми од типот на Каталонија и другите држави, тоа не се зема трагично во тие земји, затоа што референдумот е глас на народот. Иако Уставниот суд на Шпанија сега даде негативно мислење, но е факт дека Каталонија постои како независен регион. Сега ќе размислуваат шпанците што нешто да придонесува за каталонците да добие уште повисока автономија. Такви кризи имавме во Белгија ние 2010 година и кога се изгледаше дека невозможно, белгиците по седми пат направија реформи на нивниот систем. Ево сега, после 35 години, мислам, пред 8 години,
Првиот франкофонец повторно стана премиер на државата и тие сили франкофонски со фландриските сили успешно соработуваат во иста држава, но со реформиран политички и судски систем. Но, значи, не ми одговоривте на прашањето, ќе успеат ли сите овие процеси да дефокусираат Европа од формирањето на силно надворешна политика, што е очигледно дека сакаат да го направат, бидејќи се повеќе Германија рече дека еден од главните приоритети ќе биде создавање на европска армија во идниот период. Мислите ли дека Европа ќе може да создаде силна надворешна политика или со други зборови, оно што одамна се зборува од економски джин да стане и политички джин? Тоа е тешко, затоа што земите членки на Унијата имат нивни собствени проблеми по однос на некои прашања. Европската Унија не успеела да создаде заедничка надворешна и безбедносна политика од причина што има различитост на интереси во рамките на Европската Унија. Затоа имаме две политики. Тоа е што е стандард надворешна политика на Европска Унија и земите членки можат по одредено прашање да имат своја собствена надворешна политика. Например, Словакија не го признава Косово, некоја друга држава едно друго прашање. Дали ќе дојде тоа за навистина создавање на заедничка надворешна и безбедносна политика, за сега е тешко, и ако контурите се ставени веќе, многу години однапред, веќе скоро од декларацијата меѓу Ширак и Блеер, мислам дека повеќе од 10 години има, но ако успе Европската Унија да ги преброди овие кризи, та или мора да создаде заедничка надворешна и безбедносна политика, или веќе ќе изнајдат еден друг модел што ќе биде прифатлив и кохабитационен меѓу нив. За сега тие се обидуваат, не се многу успешни во тоа, од причина што некои земји членки на Унијата се и земји членки на НАТО и се дуплира тој систем на безбедносна политика. Но, сепак, тоа што Трамп го рече, НАТО да, но со зголемување на финансиите. Оти не може безбедносна структура да се направи без финансии. Да. Евидентно е јакнењето на десните, на екстремните сили во целата Европа, иако, како што кажа господин Халили, победи Макрон, сепак и француската десница на Мари Ле Пен е се посилна, овој подем на АФД во Германија ги изненади сите. Тука е она константна политика на Орбан, која цело време се зборува во Европската Унија. Значи, таа десница, гласот на десницата е се посилен. Мислите ли дека може да дојде во ситуација повторно Унијата да интервенира како што интервенираше во Австрија, кога Хајдер стана премиер, па Австрија дури беше ставена и под санкции? Може ли да дојде повторно до таква некоја слична? Која држава сега? Ситуација, па еве да речеме, ако дојде Унгарија, Полска, мислите? Да, да, да. Ја мислам нема да дојде до толку, бидејќи веќе имаат еден пример. Меѓутоа, ако смислата на заедништвото, Европска Унија мора да направи поголема кохезија меѓу државите, зашто може тогаш дури може да исчезне ако не се обединува. Единствено не може да дојде веднаш до формирање според мене на овие заеднички безбедности сили, зашто тука колку што поддржува, толку и се противи. Соединените Американски држави се противат против таква една сила, бидејќи тогаш НАТО сојузот би требало да се растори, бидејќи во НАТО не се само американски, не се само европски држави, таму е и Канада, да речеме, нели? Би станало непотребно ова тло тука? Многу посигурно е заедничка, значи, финансиска унија,
и заедничка политичка унија, финансиска унија и меѓу и веројатно надворешна политика заедничка. Тие три први министерства би биле некакви формирани, бидејќи гледаме дека едноставно Европа тоа мора да го направи заради себе, заради самите земји што се членки внатре. Бидејќи тие се во еден поврзан организам, а тој организам сега има многу повеќе напрегања што треба да ги трпи од нови сили кои што се појават на финансискиот и политичкиот свет во целина, земајќи ја земјината топка, од Кина до Индија, гледаме дури еве сили воени нови се појавуваат, можеби некој ќе занемари, меѓутоа не е занемарување, тоа е на Кореја, некои нови пречки се случуваат. Има и други сили што сакаат да развијат свои нуклеарни системи и така натаму. Значи бидејќи меѓутоа НАТО системот тоа го гарантира, бидејќи Европа е сетофатена и затоа е можно тој такво некакво министерство да биде задоснето. А финансиска унија, таа ќе треба што побрзо се формира, не се само доволни овие земји сега кои што се членки на еврозоната, иако овие десни сили што вие ги викате како АФД инсистира Германија да не дава веќе никакви пари за Грција или за некоја друга земја што ќе биде во криза. Ама тоа е надвор од рамките на Европска унија, бидејќи се договорени и земјите на еврозоната, договорени се да се помагаат едни со други. Затоа се формира таа унија. Кога е на едниот му е тешко да му помогне на другиот. И тие сили, ако велите вие дека толку одат напред, не е точно. Ако одеа напред, ќе победуваа на избори. Меѓутоа, не победија на ниједни избори. Нити во Холандија, нити во Франција, нити во Шпанија, еве во Германија се појави тоа, ама сепак тоа само 13%. Тоа се вистински десни сили. Оние други десни сили, ја не ги сметам толку за десни, например. Дури и ЦДУ, ЦСУ во Германија, тоа не е веќе класична десница некаква. Тоа е веќе повеќе, сите се кон, во обзир на социјалната грижа, се, скоро сите имаат заедничка, единствена политика. Господине Филипов, господине Халили, ви благодарам за учеството во оваа емисија. Почитувани гледачи, вие следевте уште една анализа на телевизија 24. Останете со нашата програма и ви благодариме на довербата и вниманието. Благодариме.